Е, ова се ставовите на Пешевски во 2018 и 2020. Политиките и одлуките се носеа во ВМРО-ДПМНЕ и потоа се спроведуваа преку владата. Пешевски де факто признавал дека државата, владата била партизирана. Македонија блокира се сели пред домот на Пешевски поради неговото писмо до пратениците на ВМРО-ДПМНЕ. Владимир Пешевски: дојдено е време ВМРО-ДПМНЕ да ги поддржи уставните измени. Тоа е став на Владимир Пешевски, сегашниот советник во кабинетот на Мицковски. Владимир Пешевски и Миновски станале советници на Битичи, 9 декември 2020. И се повлекол наводно од политиката Пешевски за да му се посветил на бизнисот. Значи ти у бизнисот тапа Џонсон и сега оди си на платич. Или друга е приказката, да влезе у влада за да може да тера бизнис. Христијан Мицковски силом прилике морал да го прифати Северна, заради тоа што законот бил таков. Дали силом прилике мора и Пешевски сега да го прифати и да го стави како негов советник во владата? Дали Пешевски, кој што повикува на промена на името, исто така силом прилике сега мора Мицковски да го стави советник во неговиот кабинет? За законот, ај ќе речеш, да, закон. Види.